Пред повеќе од две години бил автолимар во Скопски сервис за Мерцедес. Потоа е вработен директно во петата управа на УБК. Во четврток беснел во собранието, додека синоќа судот му одреди домашен притвор. 45-годишен скопјанец вработен во УБК е единствениот кому синоќа судот му одреди домашен притвор, додека четворица приведени добија 8-дневен притвор во Шуторизари. Останатите двајца кои синоќа беа сослушани во судот останаа без пасоши затоа што судијата на претходна постапка им одредил мерка на предпазливост. Од обвинителството потврдија дека е уапсен уште едно, осмо лице, осумничено за учество во толпа, која ќе оневозможи службени лица во вршењето на својата должност. Останатите 7 се недостапни за полицијата, а од обвинителството вела дека продолжуваат со истрагата за целосно разоткривање на идентитетот на насилниците. Вработениот во УБК е дел од групата која според пријавата на МВР заеднички со употреба на физичка сила и закани сториле насилства спрема луѓе и оштетиле имот. Нападнале тројца полицајци од собраниското обезбедување, а потоа во пресалата извршиле и напад врз повеќе пратеници, меѓу кои партиските лидери Заев и Села. Притворениот инспектор од УБК бил дел од групата. Полициски извори на Телма вела дека скопјанецот бил автолимар, а потоа пред две години успеал да биде вработен во тајната полиција и тоа директно во петата управа која е надлежна за следењето на комуникации. Во петата управа инаку се одвивало нелегалното прислушување за што СЈ ги води и случаите Таргет и Тврдина. Покрај притворениот во толпата кој е упадна во собранието, имало и други негови колеги од петата управа, но најголем дел од нив останал пред собраниската зграда од каде следеле што се случувало, велат изборите на Телма. СДСМ вчера обвини дека во толпата и меѓу нападачите имало и подполковник на РМ, полициски инспектор, разузнавач и тие безбедностни агенти били измешани со осудени убијци, рекетари, дилери на дрога и насилници. Од МВР за сега немаат повеќе информации колку нивни вработени учествувале во крвавите инциденти, а министрот Аги Мнухију изјави дека е почната постапка и во внатрешната контрола.